Добар ден, ученици! Јас сум Ивана Милевска, наставник по одделенска настава во Основно училиште „Браќа Рибар“, село Табановце, Куманово. Денес ќе имаме час по предметот Општество за петто одделение, наставна содржина Населението во Република Македонија. Цели за овој час се запознавање со поимот население, да се запознаеме со поимот попис и да се запознаеме со структурата на населението во Македонија и неговите белези. Како воведна активност, јас ја избрав техниката бура на идеи, а во вашите тетратки запишете неколку збора кои што ве асоцираат на самиот поим население. Да го дефинираме поимот. Населението на една држава го сочинуваат луѓето кои што живеат на нејзината територија. Бројот на населението во една држава е променлив. Точниот број се утврдува преку попис на населението кој се спроведува на секои 10 години. Последниот попис е извршен во 2002 година и според него во Македонија има 2 022 547 жители. Структурата на населението ја делиме според пол, старост и етничка припадност. Да кажеме по неколку збора поединечно за секоја структура. Половата структура претставува сооднос меѓу машкото и женското население во еден даден простор. Според полот, во Македонија имаме повеќе машки жители во однос на женските жители. Старосната структура ја претставува застапеноста на возрасните групи. Според староста и населението го делиме на младо население, лица до 19 години, зрело население, го сочинуваат лица на старост од 20 до 65 години и старо население се вбројува население или лица постари над 65 години. Етничката структура во Македонија ја делиме на Македонци, значи живеат Македонци, Турци, Срби, Албанци, Власи, Роми, Бошњаци, како и делови од другите народи. Секоја етничка заедница има свои белези по кои што е карактеристична. Тоа се народните носии, обичаите, преданијата, предметите карактеристични за таа верска заедница, верските обреди и слично. Во Македонија, според последниот попис, кој рековме е направен во 2002 година, живеат Македонци, застапени во 64,18%, Албанци 25,17%, Турци 3,85%, Роми 2,66%, Срби 1,78%, Власи 0,48%, Бошњаци 0,84%, како и делови од другите народи. Во Република Македонија сите граѓани имаат еднакви права, независно од полот, верата, бојата на кожата, националната припадност, како и имотот кој што го поседуваат. Македонци живеат и во соседни држави, како и во многу европски и прекоокеански земји. Тие во светот го негуваат својот јазик, културното наследство и традициите. Веројатно секој од вас има по некој, можеби близок или пријател, познаник, кој што живее во друга држава, а го зборува својот мајчин јазик. Во продолжение, да ги погледнеме народните носии од различните етнички заедници. За Македонците, карактеристична македонска носија, народна носија, Србите или липа носија, тука се Албанците во својата карактеристичност, Ромите, нивната носија, Турците, Власите, како и Бошњаците. За домашна работа би ве замолила да истражите за населението во местото во кое што живеете, да соберете податоци за возрасната, половата и етничката структура. Според вашите можности, бидете креативни и претставете ги собраните податоци со дијаграм или пак направете си албум. А ние се гледаме со некое ново видео. Засега ве поздравувам.